Богатството на културни избеднувања во нашиот град, кои изобилуваат со театарските проекти во нашата културна институција, после фестивалот Ристо Шишков, еве, со едно прекрасно задоволство во соработка со Општина Струмица, пред се со градоначалникот господин Зоран Заев, сме на мнение дека овој прекрасен амбиент, амфитеатарот во Градскиот парк, е правото место во кое можат и, еве, наредните два дена ќе се случуваат културни избиднувања. Се работи за два театарски проекти, тоа е Сонот на госпоѓа министерка од Бранислав Нучич, другиот проект е Окупација на салонот Шушу од Томислав Османли, двете во изведба на СОУ Јане Сандански и СОУ Димитар Влахов. Се надеваме дека со вторите две содржини, кои паралелно ќе се одвиваат после проектите, а тоа се беседења на поезија од Неруда, од Шекспир, од Преверн, Ацо Шопов, Васе Манчев, монолози од Митко Маџунков и со прекрасната струмичка музичка група со свој концерт ПХ7 и на 17 и на 18, значи сабота и недела, дека тој момент и таа одговорна задача која ни е поставена од Општина Струмица, на општо задоволство за нашиот град, за нашата младина, оваа струмичка, наша талентирана младост, културно ќе ја презентира сета таа замислена програма. Од првите индикации кои со плакатирањето на градот ги осеќаме и ги чувствуваме, многу сме радосно одговорни и со нетрпение очекуваме вечерва со почетокот во 20 часот, дека сето тоа ќе се одвива во тој замислен ред како што го планираме. Ова е нова ваша идеја, нели, Струмичко мирно лето. Дали ќе можеме веќе во следната година, на следното ново лето, да ја видиме повторно, се разбира, со повеќе содржини кои би траеле во текот на целото лето? Точно. Дали не размислувате на тоа? Точно така, затоа Бидејќи се работи сега само за овие два дена, 17 и 18 септември. Така скромни се двата дена, можевме тоа да го направиме и во четири, пет, во две недели, но како што спомнав, активностите на фестивалот, а ова многу долго, топло лето во нашата држава и пошироко, ни ја даде таа идеја дека ова е Струмичко мирно лето. Струмица е прекрасен град за живеење, со прекрасни услови, прекрасен народ и е еден многу мирен град, гостолюбив. Содржините сигурно дека ќе се множат, но сметаме дека почетокот е овој, во таа форма во која е замислен, затоа што и објектот како амфитеатар, како културен момент е само 7 месеци отворен. Значи, сметам дека се овие храбри чекори на еден храбар почеток.